Веќе е донесена одлука за продажба на неколку возила кои што се во сопственост на општина Струмица, меѓу кои на одлуката е додадено и службеното возило на градоначалникот. Очекувам лицитацијата да биде објавена што е можно побрзо, секако во разговори со општинските служби ќе го соопштам тоа пред медиумите. Многу е важно пораката која што ја пуштаме, а тоа е дека средствата кои што ќе се соберат ќе бидат, односно ќе бидат реалоцирани за изработка на проект за младински културен центар, кој што моите планови се да биде во општинската зграда, во подрумските простори на општина Струмица. Повозрасните струмичани го знаат, каде што порано имало бар 90-тите години. Сметам дека пораката до младите е многу важна која што ја пуштаме, да имаат чувство дека учествуваат и во креирањето на политиките на локалната самоуправа и секако тоа е еден чекор напред кон реализација на нашата главна цел, а тоа е Струмица да биде European Youth Capital, главен младински град во Европа. Мислам дека е амбициозен планот, но оптимист сум дека ќе го реализираме во наредните 4 години.